Почитуваните, ако што најавив, следува редовната пресконференција на министерот за здравство, доктор Венко Филипче Тендеруарн, важдинот Мунтандични. Читувани, може да следите редовната пресконференција на министерот за здравство, доктор Венко Филипче. Благодарам, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, дозволете да ги кажам последните најнови информации во врска со состојбата со пациентите, институциите во врска со коронавирусот во нашата земја. Во изминатите 24 часа на инфективната клиника во Скопје починаа 4 лица. Тоа се пациенти со навистина тешка форма на болеста на возраст од 79, 58, 63, 67 години. Имаме и тројца оздравени, тоа се пациенти кои што се лекуваат во штип под контрола на локалните инфектолози. На инфективната клиника во Скопје примени се тројца нови пациенти, сега се хоспитализирани вкупно 68, од нив 8 се на механичка вентилација. На инфективната клиника во моментов се практично доопремува делот на мобилната болница и во следните два дена ќе биде ставен целосно во функција со вкупниот капацитет на кревети од над 100, со што практично можноста да се хоспитализираат капацитетот на инфективната клиника ќе се дуплира. Во болницата 8 септември имаме денеска 31 хоспитализиран пациент, од нив на респираторна машина се 6 пациенти. Во болницата во Битола хоспитализирани се 5 пациенти, тие се во стабилна здравствена состојба во смисла на тоа да нема тешка манифестација на формата на болеста, а во штип се хоспитализирани вкупно 9 пациенти. Во однос на вкупниот број на новодиагностицирани во изминатите 24 часа, тоа изнесува 26 нови случаи, по градови во Скопје 4, во Куманово 11, во Прилеп 3, во Тетово 4 пациенти, во Велес 2, во Кочани и Пробишти по еден новодиагностициран пациент. Вкупната бројка со ова на диагностицирани пациенти од COVID-19 вирусот во нашата земја изнесува 854. Вкупен број на направени тестирања до сега е 8552. Дозволете да кажам уште неколку информации кои сметам дека е битно да се знаат. Најпрво, во текот на неделата во функција ќе се стават двете дополнителни лаборатории на досегашните, таа во МАНУ и лабораторијата на Институтот за судска медицина. Таму денеска ќе практично престојува во смисла на правење стручен надзор комисијата од стручни лица од лабораторијата и од Министерството. Со ова бројот на тестирања во текот на денот капацитетот се зголемува за 50 до 100, со што практично ќе се елиминира долгото чекање на резултати, кои што во одредени ситуации се случува со оглед на големиот број на брисеви кои што стигнува во лабораторијата во Институтот за јавно здравје. Понатаму, со оглед на тоа што во Министерството добивме донација од 20.000 тестови за скрининг за анализа, диагностика на антитела. И со оглед на тоа што ситуацијата во Дебар е таква да веќе во тој регион немаме новодиагностицирани пациенти, сите пациенти практично закрепнуваат, ги чекаме и вторите тестови за да се види дали се тие веќе диагностицирани пациенти негативизирани, ќе направиме еден скрининг во бројка од 20 до 30% од вкупното население, во регионите во кои што досега имаше практично мерки во смисла на рестрикција на движење, воведени уште пред вонредната состојба, со што сакаме да направиме скрининг на населението и да се процени имунитетот, што ќе биде одличен пример за тоа што би можеле да очекуваме и на ниво на целата држава во оној момент кога ќе одлучиме дека треба да се прави таков скрининг од антитела согласно времето на епидемијата, односно согласно времето кое што се наоѓаме во епидемиолошката крива. Понатаму уште неколку информации, веќе се направи распоредот за делење на
маските кои што заштитите на маски кои што стигнаа како донација од Чешката република, тоа се 1 милион маски и тие ќе бидат дистрибуирани по сите установи согласно распоредот, согласно потребата и согласно интензитетот на употреба, односно трошење на маските. Кон крајот на оваа недела се очекува да стигне и помошта од Соединетите Американски држави во заштитна опрема, после што таа ќе биде или соодветно дистрибуирана, или од таа опрема ќе бидат надополнети резервите во Министерството за здравство. Благодарам. Благодарам, министре. Почнуваме со прашања. Прво прашањето на колегите директно кои ќе имале ги постават преповатката онлайн, после прашањето кои ни стигна во нашиот официален мејл, канал 5, повеле. Благодарам, министре. Дали се уште стабилна состојбата на 4-месечното бебе од Кочани? Знаеме дека резултатот на мајката покажа дека е негативен на COVID-19, но што се случува со резултатот од тестирањето на таткото и на 16-те вработени од детскиот одел во Кочани, каде што 3 денова бебе било хоспитализирано? Дали доколку се покажат резултатите на некој од вработените од детскиот одел, тоа ќе значи дека овој одел ќе се затвори на неопределено време? Благодарам. Да, секако дека ќе се постапи согласно наодите, согласно резултатите, согласно ризикот од тоа да се пренесе инфекцијата, согласно примарните контакти на тие што ќе бидат диагностицирани. Последните информации кои што ги имаме дека најмалото диагностицирано бебе е во стабилна здравствена состојба. Дозволете за најновата состојба сега во текот на денот после пладнево и за бројката во однос на Кочани да ве известам непосредно после пресконференцијата. Продолжуваме со прашања. Светлана телевизија, повеле. Министер, најавивте постапка за испитување на тоа од кога е присутен коронавирусот во земјава, па до каде е таа постапка? Што се работи во моментов? Иницијално идејата за една таква форма на анализа потекна од позитивниот бриз на починатата во Велес. Се уште во текот на неделата практично ќе се финализираат сите информации заради тоа што во одлуката, односно финалното сообщение, анализа од Институтот за судска медицина треба свој импут да дадат и други организации во смисла на наодите од Министерството за внатрешни работи и обвинителството, после што може да се знае точното време на смртта. Зашто е ова така? Заради тоа што многу фактори влијаат на степено на распаднатоста на телата, температурата и така натаму. Тоа не е нешто што може само Институтот за судска медицина да го утврди. И непосредно после тоа ќе го знаеме времето на смрт, кое што ќе ни укаже, може би, на некоја информација, кое што ќе оди во насока на одговор на ова прашање. Тоа е едниот дел, а другиот дел е тоа што ќе значи проверка на населението. Тоа што еве сега го правиме во Дебар, како еден регион во кој што целосно е ограничено ширењето на инфекцијата, во кој што немаме ново заболени, сметаме дека сега е време да се направи таа проверка. Исто како што правиме план и за понатаму, тогаш кој ќе биде време за територијата на други региони или на територијата на цела држава. Сега фокусот е во сите останати делови да се откријат заразените, тие со симптоми и да се идентификуваат нивните примарни контакти. Продолжуваме со следно прашање. Телма телевизија, повеле. Министре, споменавте дека ќе се зголеми бројот на тестирање, односно ќе се забрза резултатите. До нас стигнуваат многу поплаки дека многу се чека на резултати по земјениот бриз. За колку време би се забрзало, односно колку би требало, за колку време би стигнувале тогаш резултатите од брисовите? Исто така до нас стигна поплаки дека, например, луѓе кои што се смета дека се веќе излечени предолго чекаат за да им биде земен бриз и да бидат тестирани, дека се излекувани. Таков еве последен случај од со синот на денеска починатиот од Велес, кој што не може да докаже дека веќе е негативен, дека е излекуван и не може дури да отиде на погребот на својот татко. Со вакви секојдневни
проблеми, да кажем, предизвици, среќавајќи се, се обидуваме да го целиот овој процес забрзаме, да видиме каде е најголемата конгестија, каде најмалку се чека, кои се тие случаи. Тоа што сега се обидуваме со двете лаборатории, посебно во лабораторијата во Ману, која што има поголем капацитет од таа на Институтот за судска медицина, е практично да во еден ден се добиваат сите резултати од сите болници надвор од Скопје, со систем на транспорт. Во таа смисла, ќе се транспортираат материјалите на сите пациенти кои што се собрани во текот на предходниот ден и утрото ќе се испратат во лабораторијата, за да може во една или најмногу две тури да се изработат резултатите. Тоа е нешто што се обидуваме да го направиме. Иницијално според информациите кои што ги собравме утрото, а согласно бројот на просечниот број кој што ги имаат болниците каде доаѓаат пациентите за диагноза во Прилеп, Битола, Охрид и така натаму, сметаме дека овој капацитет од 50 на 100 на ден е сосем доволен. Но дозволете да целосно се финализира случајот, во овој момент се прави и реорганизација на самата лабораторија во Ману, заради тоа што таа иницијално не е димензионирана да служи за ваква диагноза и верувам дека до среда, најкасно четврток, целиот овој систем ќе биде среден. Значи, да практично чекањето се сведе на најмногу еден ден 24 часа. Благодарам, министра, да продолжуваме со прашањето. Добар ден, министра. Јас би сакала да ви прашам по категоријата на заразени со COVID-19, но кои се лекуваат дома? Значи, дали имате бројка, колку мина се заразени и се лекуваат дома моментално и колку мина се излечени до сега? Имено, дали во бројката на купната бројка на излечени се покрива и оваа категорија? Многу лошо се слушаше доколку прашањето беше дали во вкупната бројка на излечени влегуваат сите излечени кои што се лекуваат и дома и во болнички услови. Одговорот е да. Еве и со овој проблем претходно го спомна вашата колешка, исто така се соочивме во однос на чекањето. Сега акцент на вистина се става на бројот на пациенти кои што треба да се ново диагностицираат, меѓутоа сметам дека со овој процес на зголемување на број на лаборатории кои ќе ја вршат оваа работа и овој проблем ќе се на некој начин реши. Продолжуваме со следно прашање, Алфа телевизија повеле. Добар ден, министер, минатиот пат кога Алфа ве праша, рековте дека 97% од скупно заболените во светот кои се интубирани, значи умираат. И сега има едно лекарско истражување кое е објавено на 6 април за делот за Ломбардија, каде што пишува дека 1600 испитаници, од кои 88 били интубирани, 26% умре. Од каде е бројката дека 97 од интубираните кои се на респиратори умираат? Као што вие кажате, ако умираат на вистина, зошто тогаш набавуваме респиратори? Кога се анализираат стручните публикации, податоците, процентите во предвид се земаат многу работи. Прво се зема во предвид типот на списание каде се објавени, таму има списанија кои што се со различен импакт фактор, од импакт факторот зависи колку сериозно се земаат, да кажам, сериозно тие резултати, заради тоа што има списанија кои што навистина многу вредат во светот на медицината, тоа е Lancet, едно од најпознатите списанија, каде што се примаат соодветно направени студии, заради тоа што и студиите и анализите на податоците може да се различни. Иначе, вие во светот денеска може да најдете практично секакви публикации, може и некои мини-серии да се публикуваат, но сериозните списанија со висок импакт фактор, тие кои што ги цитиравме и секој се трудиме такви да цитираме на или да консултираме во смисла на стручно мислење кога станува збор за некој пристап кон нашите пациенти, се со исклучително висок импакт фактор и со сериозни референци кои што се цитираат. Тој исход на пациенти од
од тоа списание Lancet беше дека смртноста е според една публикација 97, според друга 86%, и тоа беа тие цитати кои што овде практично беа изнесени во неколку наврати. Може да кажам дека во нашето искуство, во секојдневната комуникација со инфектолозите, со анестезиолозите кои што работат со нашите инфектолози на клиниката за инфективни болести во одделот за интензивна нега, оваа најтешка форма на болест, практично и покрај сите превземени мерки, многу тешко може да се третира и, за жал, пациентите и покрај сите интензивни мерки на терапија, на лекување, на супортивна терапија, антибиотска, секаква друга терапија која што доаѓа у предвид за сите други органи, органски системи, не само за белите дробови, за жал, не дава резултат. Тоа се препишува и така кажуваат исто така публикациите, ќе повторно во сериозни списанија со висок импакт фактор, дека станува збор за практично вирус кој што ги напаѓа сите органи, и во таа крајна фаза практично што и да се направи, многу тешко се постигнува некаков резултат во лечењето. Продолжува понатално телевизија 21, повели Светлана. Добар ден, министре. Сакам да прашам за состојбата во Прилеп. Таму неколку денови поред сериозно расте бројката. Веќе Прилеп е трети град по број на заболени лица. Дали планирате да се преземат некакви поригорозни мерки? Тука не мислам на ова што е денеска преземено, нели, со тие налепниците и со војската, туку нешто по примерот на Дебар и Куманово, и дали порастот на бројката е поради некое одредено жарище, дали сте го лоцирали или се работи за нешто друго? Благодарам. Иницијално првите случаи се така анализирани, иако имајќи ги во предвид асимптоматските носители на вирусот или луѓето кои што не биле свесни дека се носители у фазата на инкубација, сега е многу тешко да се каже дали за секој може точно да се одреди релацијата, конекцијата со иницијалните диагностицирани. По строги мерки, имајќи ги во предвид овие сегашни мерки на сила во однос на продолжениот полициски час, викендот кој што сега на седницата на влада ќе се дискутира како ќе биде организирано двоените возрастни групи, се што треба е да се почитуваат. Сметаме дека нема простор за некоја дополнителна рестрикција во Прилеп или во било кој друг град или општина, заради тоа што ако се почитуваат овие мерки, тие ќе бидат сосем доволни. Значи, тоа што се воведе во Дебар како мерки на изолација, карантин и така натаму, беше во моментот кога немаше други мерки на територијата овде, во другите делови на државата, така да сега, за сега, освен ова помош која што доаѓа од други институции за дополнителни мерки, не се размислува. Продолжуваме понатаму. На телевизија, повелете, Урнов Рукон. Добар ден, ако се слушаме, ја најпрвим би сакал да му честитам на министерот, на владата за новата емисија COVID-19. Се надевам дека ќе ви биде успешна и добро дојдовте во медиумскиот пазар. Конкуренцијата е жестока, но се надевам дека ќе успеете. Моето прашање е околу рестриктивните мерки. Ја промовиравте пред неколку минути апликацијата која што ќе прибира информации. Дали се размислува за релаксирање на рестриктивните мерки? И која поента да имаме викенд со целосен полициски час, целиот викенд, ако гледаме во петокот или во понеделникот гужви пред банки, маркети и други продавници? Целта на рестрикцијата на движењето е да дополнително се елиминира можноста за вакви гужви кои што се јавуваат у другите денови, кои што исто така сметам дека има начин да се организираат и пред маркетите, и пред банките со обезбедување на таја доволна дистанца на стоење или на организација на работата внатре во некој затворен простор. Ние во овој момент за намалување на рестриктивните мерки не размислуваме, односно не размислуваме да бидат сега скоро, размислуваме како, и на тоа работиме, би бил организиран
животот после укинувањето на овие рестриктивни мерки, заради тоа што сигурно дека нема да може да се врати целосно во нормала. Во таа насока неколку пати спомнавме дека тим на Комисијата за заразни болести, дел од епидемиолозите работат, односно ќе почнат сега веќе овие денови да работат со представници на стопанските комори у насока на организирање на капацитетите, заради тоа што и после крајот на овие рестриктивни мерки сигурно нема да биде начин на функционирање ист, заради тоа што во тоа сценарио исклучително висок е ризико да се јави неочекуван нагол пик на ново заразени, кој што ние еве со овие мерки сега успешно го амортизираме. Во таа смисла, организацијата на функционирање на маркети, на фабрички производствени капацитети, на ресторани е нешто што ќе биде како препорака дадено од Комисијата за заразни болести, за да точно кога ќе се оцени моментот, прво се тргнат овие рестриктивни мерки, второ животот се врати постепено во нормала преку овие начини на функционирање на одредени институции, овие алатки кои што сега се имплементираат, вклучувајќи и мобилната апликација, значено ќе олеснат работата на епидемиолозите, заради тоа што многу полесно ќе се стигнува до примарните контакти, дури и тие несвесни, кои што човек диагностициран, заразен, ги направил, врз основа на тоа многу полесно ќе се направи и анализа, контрола и ќе се постави индикација за соодветен тест. Значи, ова е еден процес кој што ќе траи понатаму. Нема да помине со крај на рестриктивните на мерки, ќе траи повеќе месеци, ќе траи до крајот на годината, веројатно, меѓутоа ние ќе мора да се научиме да ги почитуваме сите препораки и мерки на Комисијата за заразни болести, ќе мора да се почитуваат сите препораки за организација на институциите, се со цел да не ни се случи нешто што сега успешно го избегнуваме, а тоа е нагол притисок од пациенти во болничките установи. Продолжуваме, Вера телевизија, повеле. Добар ден од Битола. Министре, рековте дека денес имаме 5 пациенти на клиниката во Битола. Вчерашната бројка беше дека 6 таму се хоспитализирани. Дали има излекувани пациенти во Битола или остануваме на бројката од 2 излекувани, што ја сеопштивте минатата недела? Стануваше зборни лист за пациенти кои беа на домашно лекување. И второто прашање, дали на клиниката во Битола сите здравствени работници се обезбедени со сите потребни мерки за заштита? Да, во интензивна секојдневна комуникација, значи јас лично разговарам со директорите на сите болници каде што се спроведува болничкото лекување, има апсолутно доволна количина на целата заштитна опрема. Таа се користи од страна на здравствените работници согласно местото каде што се лекуваат пациентите у тој протокол за изолација или директно во оделот за изолација, во инфективниот одел во болницата во Битола, имајќи предвид дека тој е физички одделен од зградата. Може да кажам дека има одличен менеджмент болницата во Битола, дека добро се спроведува и контролата на пациентите кои што се наоѓаат во домашно лекување преку системот на комуникација со матичните лекари, така да во таа смисла комуникацијата со болница, упатувањето, примањето на пациентите во болница или од болница на домашно лекување, согласно на нивната клиничка слика, е под максимална контрола на инфектолозите. Предпоследно прашање. Менчен, Нова ТВ, повеле. Благодара. Дали покажува резултати, веќе мора да се знае, дали има видни резултати од терапијата која што се дава на инфективната клиника, комбинацијата од двата лека, имали излекувани пациенти од неа, колку се тие пациенти, се бараат ли нови начини на лекување. И во однос на празникот кој што сега престои, се размислува ли воопшто за затварање на градовите, бидејќи по социјалните мрежи гледаме уште сега дека се собираат групи за да слават по викендици. И олабавувањето на мерките кои што ги најавувате во средината на мај, исто така е многу чудно, затоа што знаеме дека се тогаш рамазанските пости, а потоа следува и Бајрам, се оди од куќа на куќа, се оди од по вечери и има масовни дружења. Како
планирате да го организирате Великден и целиот мај во однос на рамазанските пости и ве молам за терапијата. Терапијата дава резултати. Добар дел од пациентите веќе се пуштени на домашно лекување. Сите тие кои што беа и за кои што беше индицирано давањето на терапија и кои што реферировавме дека се пуштени дома од инфективната клиника, ја прима терапијата. Во однос на дополнителна терапија ги пратиме овие светски трендови. Очекуваме да стигнат и после формализирањето на документите, делот од терапијата кој што доаѓа преку студијата од Светска здравствена организација. Денеска од Јапан се обративме и официјално до Јапонската амбасада, заради тоа што Јапонија најави дека ќе донира еден на форма на антивирусен лек како помош за сите земји. Очекуваме да одговорат позитивно, ќе известам кога ќе стигне одговорот. Во однос на мерките, секако дека ќе цениме. Значи, за нас индикација за олабавување на мерки ќе биде кога пикот ќе помине, кога ќе се намали бројот на пациенти. При тоа, исто како што сега планираме да направиме за Дебар, сигурно дека ќе имаме и некаква целна дополнителна анализа на некои региони. Ние сме народ кој што сака да се дружи, без разлика на тоа дали има актуелни или нема актуелни празници, секојаш луѓето наоѓаат причина да бидат заедно и сметам дека ќе се држиме до медицинските индикации, дали треба и кога треба мерките да попуштат. Во однос на тоа како ќе биде организиран овој викенд кој што е пред нас, во овој момент заседава на владата, имаше повеќе предлози, препораки, така да веднаш после завршеток на седницата ќе ја информираме јавноста. И последно прашање, Слободен Печат, повели Мирослава. Добар ден, министре. Протоколот за крвна плазма е изработен. Кога првиот пациент ќе ја прими ова крвна плазма? И второ прашање, зошто е одлучено починатата жена во Велес, на починатата жена во Велес да и се направи обдукција? Дали на сите кои што ќе починат од ненасилна смрт им се прави обдукција? Завршен е протоколот од страна на специјалистите во Институтот за трансфузионна медицина. Минатата недела се дискутираше во рамките на стручните комисии на медицинскиот факултет, беше консултирана и агенцијата за лекови. Колегите на трансфузија се практично спремни да технички го изработат тоа оделување на плазмата, фракционирањето и после тоа ќе биде индицирано да се даде на таа група на пациенти кај што треба да се даде согласно параметрите, согласно начинот на манифестација на болеста. Кај починатата пациентка од Велес направена е обдукција на телото заради тоа што се непознати причините за смртта. Во таа смисла е земен и тој бриз за детекција на корона вирусот. И сметам дека е добро што е земен, заради тоа што еве ќе имаме екстра податоци, некои дополнителни податоци во однос на времето кога тоа се случило, заради тоа што можам многу повеќе да дознаеме за епидемиолошката слика у нашата земја. Сега имаме информации во врска со бројот на заболени од грип, дополнително многу поголем однос на минатите години. Еве сега овие информации, така да со оглед на тоа што генерално во светот станува збор за вирус за кој не се знае, нема многу информации, мислам дека ние можеме полека да почнеме да ствараме таа слика во еден процес кој што сега само почнува, а сигурно ќе трае и во следните месеци и овој до крајот на годината, веројатно и во текот на следната година. Благодарам, министре. Продолжуваме што неколку прашања. Прво прашање плюс инфо. Кога ќе се стави во функција донираната лабораторија од Новартис и Лек и со колкав капацитет ќе биде? Компаниите дадоа парична помош на Институтот за јавно здравје со цел да се надгради капацитетот на лабораторијата. Во која насока ќе биде, дали во насока на зголемување на бројот на апарати со кои што може повеќе да се сработат резултати. Веројатно сега работа стручните лица во лабораторијата, наскоро ќе се знае. У меѓувреме ние
работиме на зголемување на бројот на лаборатории, како што веќе најавив во МАНУ и во Институтот за судска медицина. Во институтот, барем на почетокот, ќе може да се диагностицираат за направените обдукции, кога се зима материјали. Мислам дека тука стануваат целосно независни и тој процес ќе оди многу, многу побрзо. Прашањето беше од Плюс Инфо. Исто од Плюс Инфо има уште едно прашање. Колку долго асимптоматските носители може да го носат вирусот и дали вопшто некогаш ќе развијат симптоми на болеста? Тоа е нешто што у моментот точно не се знае, во смисла на инкубација 14 дена. Меѓутоа, тоа што не знаеме е дали може да има целосно асимптоматски, еве има некои публикации, или сосем лесна форма на болеста, во смисла на гастроинтестинални тегоби, кои што пациентот практично не ги не регистрира, ниту обрнува внимание, заради тоа што не може да асоцира со вообичаените овие симптоми на коронавирус, кои што секогаш ги кажуваме. Во смисла на инкубација, 14 дена како носител до развивање на симптоми. Продолжуваме. Ве молиме да добиеме информација за официјалната бројка на заболени според местото на живење, конкретно во општина Струга, односно колкав е бројот на заболени во самиот град и колкав е бројот на заболени во селата кои припаѓаат на општина Струга поединечно. Може да се направи анализа согласно местото на живење во електронската база во Институтот за јавно здравје, кои се во Струга, кои се во околината, па да го известиме медиумот. Министро, беше и последно прашање. Почитувани, тука и крајот на редовната пресконференција на Министерот за здравство Венко Филипче. Деруар, тој ще да фунд. Почитувани, овде беше и крајот на редовната пресконференција за медиуми на Министерот за здравство Венко Филипче.